На 24 септември се одржа локален совет за превенција и од страна на градоначалникот Максим Димитриевски беа формирани неколку работни групи кои работат на актуелни проблеми во општина Куманово. Оваа работна група составена од раководителот на сектор за комунални работи, од раководителот на сектор за инспекција, од в.д. директорот на ЈП Куманово паркинг, од СВР Куманово за сообраќај, започна да одлучи при решавање на проблемот со отстранување на хаварисани возила да започне прво со меки мерки, односно со давање на бесплатна услуга на нашите сограѓани сопственици на хаварисани автомобили. Општина Куманово заедно со ЈП Куманово паркинг и СВР Куманово ќе спроведе акција за отстранување на хаварисани автомобили кои не се во возна состојба и со години зафаќат површини, јавни површини и паркинг простор. Од тие причини ви известувам дека во наредниот период, започнувајќи од понеделник, од 28 октомври, па наредните 30 дена, сите сопственици на хаварисани автомобили можат да се јават од 8 до 16 часот на телефонскиот број 075 221 372 со цел службите на јавното претпријатие Куманово паркинг бесплатно да го транспортират возилото до лиценциран отпад за железо. Сопственикот на автомобилот треба да биде присутен на проценката и за истиот ќе си добие паричен надоместок, секако во соодветност од тежината на автомобилот. Значи, станува збор за бесплатна услуга која ја нуди општина Куманово преку ЈП Куманово паркинг со цел да се ослободи паркинг простор и граѓаните да се ослободат од хаварисаните автомобили. По истекот на периодот од 30 дена, службите ќе пристапат кон целосно и неселективно отстранување на хаварисаните возила со цел ослободување на паркинг простор во општина Куманово. Според првичните информации добиени од комунални инспектори, само во централното градско подрачје во општина Куманово има околу 70-тина автомобили кои долг временски период зафаќаат простор на јавни површини и на паркинг површини. Истите се доставени до СВР и се врши проверка на сопственоста. Како работна група, сметаме дека е време да се справиме со проблемот со паркирањето во Куманово и дека е најсоодветно да се започне прво со ослободување на простор кој веќе постои и е наменет за таа работа. Прво, отстранување на хаварисаните автомобили, потоа непрописно паркирање по тротоари. Голем дел од нашето население веќе стекна една навика, многу лоша навика, да се паркираат пред нивните гаражи, место во гаражи. Тоа не е само центар на Куманово, тоа е низ цело Куманово. Втора, според мене, би била многу значајна една акција за дигање на свеста, за да може да се паркираат внатре во своите гаражи, а не да ги претвориле во депоа. Одбележување на Б зона дефинитивно, затоа што таа Б зона е изгласана веќе, можеби има 10 години, а голем дел од неа не е исцртана, само кај пожарна на Куманово. И ќе видиме, ќе мора да се сретнеме со местното население, некако да се убедиме дека таа Б зона е многу неопходна за нормалното функционирање на нашите сограѓани во град Куманово и спречување на овој сообраќаен хаос. Тука ни е СВР, тука е Куманово паркинг и мислам дека со инспекција, со комунално ќе постигнеме повеќе успеси.